Во чест на празникот на рударите Пресвета Богородица, Македонска каменица на 28 август беше домаќин на големата балканска ѕвезда Лепа Брена, која пред неколку илјади посетители одржа за овдешните прилики и спектакуларен концерт. Пред рударите, но и пред нејзините фанови од Источна Македонија, долгоногата Брена ги отпеа сите свои хитови, предизвикувајќи музички делириум кај публиката, која пееше заедно со неа. I veseli da pravite ovako lepe i ugodne i prijatne koncerte i večeri na ovom vašem trgu. Recite mi, hoćemo da pevamo pesme stare ili ćemo nove? Hoćemo da pevamo i stare i nove, to će biti najbolje. I da vas naravno čujem u sav glas. Može najjače! Рударите заслужуваат врвна забава и затоа раководството на рудниците Саса секоја година не жали средства за да им го овозможи тоа. Само би сакал во вашето име да им се заблагодарам на сите наши рудари кои нас ни овозможуваат таквите убави собири, таквите убави прослави, кои нас ни овозможуваат нашите фамилии и нивните фамилии добро да живеат и да имаат една осигурена и добра иднина. На сите вас во овој голем христијански празник Пресвета Богородица, кој ја замолуваме да храни и да чува нашите рудари од денес и во иднина, како што беше и со децении наназад, и да ни помогне да развиваме нашиот рудник за доброто на сите наши семејства, на сите наши каменичани, на целата општина Македонска Каменица со која соработуваме со години наназад, дека ќе имаме една убава иднина за сите нас и ви посакувам една убава вечера. Ваквите празнувања и концерти прават Македонска Каменица да го сврти вниманието пошироко од општинските граници и да ја потврди успешноста во работењето на стожерот на овдешното стопанство, истакна градоначалникот Дарко Митевски. Сакам да дадам една информација дека сето ова го организираме заедно со поддршка од рудникот Саса, од посветеноста на газдите, но и од трудолюбивоста на рударите на нивните работни места. Ние со нашите активности ќе продолжиме во иднина да ја градиме општината, но и да правиме многу културни манифестации. Ја користам приликата да ви го честитам празникот на рударите, празникот на општината, но и верскиот празник Голема Богородица, да бидете живи, здрави и успешни и уште многу години на овој плоштад да славиме заедно. По завршувањето на концертот, река од автомобили се упатија кон Кочани, Делчево, Берово и другите градови и населени места во Источна Македонија.